Четврта задача од третиот тест. Конструирај го центарот на опишаната кружница околу дадениот триаголник АБЦ на цртежот. Значи, ни нацртале триаголник и ние треба да опишеме кружница. Постапка. Не сте должни да давате постапка, јас колку да можеме полесно да се разбереме. Конструирај симетрали на барем две страни на триаголникот. Центарот на опишаната кружница кај триаголник се наоѓа во пресекот на симетралите на неговите страни. Доволно е на две. Второ, определи ја пресечната точка на тие симетрали. Трето, забоди го шестерот во таа точка, отвори го до едно од темињата и ќе ја добиеш кружницата опишана околу триаголникот. Значи, забодувам шестер, ако сакам симетрала на АБ, шестер во А, повеќе од половинката на АБ отварам, кружен лак над неа, под неа, истиот отвор забоден шестерот во Б, кружен лак над неа, под неа. Ќе наместам ленирчето на овие две точки и потанка или испрекината линија ќе повлечем. Тоа е симетрала на едната страна, на АБ. Ако сакам симетрала на АЦ, забодувам во А, ќе отворам повеќе од половинката на АЦ, кружен лак на едната и на другата страна. Забодувам во Ц, избрзав, забодувам во Ц, кружен лак на едната, на другата страна, ќе наместам ленирчето кај се сечат тие и овие кружни лаци, ќе повлечем испрекината линија. Центарот на опишаната ми е во овој пресек овде. Тој е пресекот на симетралите на страните. Забодувам шестер таму, ќе отворам до едно од темињата и ќе ја добијам кружницата, која треба да биде опишана, мора да ги допира сите три темиња на триаголникот. Доколку сте прецизни, ќе добиете 11 поени. Благодарам на